ќе се олесни меѓусебната комуникација на граѓаните на општините Липково и Гнилане. Меѓутоа и помеѓу општините кои што се соседни на овие две општини на целиот овој регион. Тоа е добар предуслов за зголемување на трговската размена и на економската соработка во регионот. Граничниот премин и олеснетата комуникација е одличен потенцијал за развој